Се уште нема осомничени во истрагата за силувањето и убиството на телевизиската новинарка Викторија Маринова во Бугарија, чие тело беше фрлено во близина на Дунав. Од Министерството за внатрешни работи соопштуваат дека нема докази што сугерираат убиството да биде поврзано со нејзината работа. Бугарската полиција сепак работи на сите евентуални сценарија, истражувајќи ги можните врски со нејзиниот личен и професионален живот. Премиерот Бојко Борисов тврди дека е прашање на време кога ќе бидат откриени извршителите. Јас сум убеден, дека колегите од криминалната полиција и обвинителите во Русе, го велам ова за медиумите, ќе го разрешат ова убиство. Од она што го знам, за тоа што се работи, начинот на кој се работи од обемниот ДНК материјал, убеден сум дека е прашање на време. И ве молам, не им вршете притисок. 30-годишната Маринова беше уредничка на локалната бугарска телевизија ТВН во Русе. Испоред нејзините колеги известувала за истрагата за наводната корупција поврзана со фондовите од Европската Унија. Европската комисија денеска побара брза и темелна истрага. Со голема тага дознавме за убиството на Викторија Маринова. Европската комисија очекува брза и темелна истрага која ќе ги изнесе одговорните пред органите на правдата и да се разјасни дали убиството е поврзано за нејзината работа. Ова е четврто убиство на новинар во Европската Унија за нешто повеќе од една година по случаите во Словачка, во Малта и во Данска. Европската и Меѓународната федерација на новинари исто така побара од бугарските власти во најбрз можен рок да ги идентификуваат и казнат одговорните и побара општа европска мобилизација на земјите членки на Европската Унија за заштитата на новинарите.